siromaština. Da li neko od vas znaje što je to siromaština? А дали знаете каква е ситуацијата во Република Македонија? Сиромаштијата, која порано се сметаше единствено поврзана со приходот, денес се смета за повеќе димензионален концепт, тесно поврзан со културата и политиката на една држава. Сиромаштијата, како повеќе димензионална појава, се карактеризира со глад, недостаток на средства за живот, неефикасни политики, невработеност, неписменост, ниски плати, недостаток на здравствени услуги, иселување, ускратување на правдата, правото на работа и образованието. А ситуацијата во Република Македонија, синоним на сиромаштијата, секој од нас кој што се раѓа овде во Република Македонија, влегува во гадните води на сиромаштијата и сите нејзини димензии. Најпрво се радиме во здравство кое е нарикува на 21 век. Здравство кое во случајот ти е нешто и да треба таму да преспиеш, потребно е од дома да понесеш кебе, перница или грејно тело. Здравство кое до докторот дојде со помош на Джокер, повикај пријател, а понекогаш и 50-50. Да, тоа е жално, но уште пожално и тоа не е се. Сиромаштијата се чувствува и во образованието, најпрво основното образование. Наставничкиот кадар, залош за спроведување на Кембридж програмата, вработе со партиски врски, книшки или пак плаќа на соодветни тарифи. А децата, учениците и тие почнуваат да мислат за својата иднина. Се приклучуваат кон униите на младите сили, на разните политички партии, уште пред да го имат избирачкото право. Го прифаќаат централизмот, ги бранат политичките одлуки, лепаат плакати, разделуваат подароци, едноставно и тие собираат гласови, затоа што и тие извесно го гледаат по победничката политичка партија. И тоа е така, затоа што секој од нас, на еден или на друг начин, со знаење или пак со повеќе пријател, овде кај нас ќе заврши основно, средни и на крај високо образование. И што потоа? Потоа во израз доаѓаат партиските врски, книшки и привилегии и започнува суровата трка за корка леп и работно место. И за разлика од тоа што Уставот на Република Македонија вели дека сите ние имаме еднакви можности при вработување за соодветно работно место, овој систем во практика го означува спротивното. Едноставно и ние мора да го прифатиме за да се застанеме од тортата. Но додека не е само проблема. Но додека некој само ќе ја гледа, некој ја готката ќе изеде. Ете, тоа е суровата вистина. За жал, сиромаштија. Политичките партии, таму кај што најмногу се чувствува сиромаштијата, таму од кај што најмногу доаѓа оваа сиромаштија, се на актуелната тема, посебно пред да настапат на сцена долго очекуваните избори. Истите тие партии, наместо да гледаат да направат нешто, постојано меѓусебно се обвинуваат. Иако и самите се свесни дека ситуацијава, сиромаштијава е видна последица. Едноставно кажано, политиката во Република Македонија неподносливо. Лета бомби, се граа специјални обвинителства, понудени платформи, политичка криза, недостигна политичка култура и на крај влада. Ке има, ке нема, ке има, ке нема. И сето тоа поради една причина. Заради нивен интерес. Медиумите пак, наместо да ни ја представат оваа вистинска слика, зборуваат во суперлативи за политичарите, за некој најдобро, а за некој најлошо. Едноставно е, кој повеќе ќе плати, тој е подобар. Тој е подобар и во очите на граѓаните за нивната иднина, затоа што тие веруваат во она што го слушаат и гледаат на политичките определени корумпирани телевизии. Луѓето и институциите пак никако да се отранат од партиските стеги. Администрацијата стана збиралиште на партиски членови, штат на победничката политичка партија. Преполна со несоведен кадар и предводени со девизата «Клати врата, взимај плата». А од друга страна и самите луѓе долго посакуваат. Спасот да се скрати скокот го гледаат во водачите на големата политика што е води избраната партија. А останатите бадат бугарски пасоши и заминуваат набор од границите на нашата земја, без разлика дали има завршено правен економски или медицина. Иселувањето стана трен кој на владеечката гарнитура и овозможи да се попали со намалување на невработеността. Но никој не се попали
со фактот дека во нашата држава никој не се пофали со фактот дека во нашата држава живеат најголем број сиромашни граѓани. Истите тие граѓани најсиромашни во цела Европа. Држава со најлоша патна инфраструктура, најниски плати и држава каде што повеќе умираат од што се раѓаат. Така, никој не се осмели да признае ни колку нашава држава е задолжена, ниту пак да се открие мистериозната бројка на изселените лица. Па дајте ме народе, разбудете се, размислете, спротиставете се. Немојте да потпаѓате под маските на политичките партии со кои што сака да ја придобијат. Политички елити кои очигледно е дека ќе продолжат да создават вакви проблеми. Но и самите ние, народ, да престанеме да ги користиме истите тие партии како решение за сите наши проблеми. Да ја искорениме и мислата кај народ. И днината да гледат натре во државата, а не во земјите на Европската Унија или пак заглавени во лавринтите на политичките партии. Во институциите, полицијата, судството, здравството, образованието, приватниот сектор, да завладее законот, а не законот да биде само слово напишено на хартија. Само така ќе ги препијаме гадните води на сиромаштијата и ќе градиме систем, ќе градиме место погодно за живот во достоинство и еднакост. Место во кое корупцијата и врските ќе бидат изложени на презир од народ и место кое ќе наликува, место кое ќе застане рамо до рамо со земјите на европското семејство и конечно ќе ставиме крај на сиромаштијата. Благодарам.